Во последните 24 часа се направени 460 тестирања, а потврдени се 17 позитивни случаи со COVID-19. Оздравени се 16 лица, а починале двајца. На клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби почина пациентот Скопје, 89 години, хоспитализиран од 4 мај. Институтот за јавно здравје денеска регистрира и пациентот Велес, 72 години, починат на 13 мај во ГОБ 8 септември, кој бил на болничко лекување од 15 април. Во изминатите 24 часа направени се 460 тестирања, а потврдени се 17 нови случаи на COVID-19 и тоа во Скопје 3, Куманово 2, Прилеп 3, Тетово 6, Велес 2, Битола 1. Вкупната бројка на COVID диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 1740 лица. Бројката на оздравени пациенти е 1251, на починати 97, а во моментов бројот на активни случаи во земјава изнесува 392 лица. Но колку граѓаните ги почитуваат препораките на владата за спречување на ширењето на COVID-19? Во последните 24 часа МВР известува дека 23 лица не ги почитувале препораките. Исто така, по однос на мерката за задолжително носење заштитна опрема, т.е. заштитни маски, евидентирани се 23 лица што ја прекршиле оваа мерка. Според градови, прв на листата се уште е главниот град Скопје со 134 активни случаи, потоа следува Тетово со 68 активни случаи.